Во соработка со полициската станица Кочани и СВР Штип, денеска во просториите на Основното училиште Никола Карев се одржа предавање на тема „Превенција од никотиноманија“. Предавањето се организираше за учениците од пето до девето оделение, а целта е да се спречи употребата на никотинот. Во овој проект ние ќе кажеме колку е зголемен бројот на корисници на никотинот и колку треба да се превземат мерки за нивно отргнување од употребата. Предавањето го одржаа ученички од Основното училиште Никола Карев, кои активно работеа на овој проект. Наша целна група се учениците од пето до девето одделение од нашето училиште, исто така и од подрачните училишта. Ние имаме цел да им докажеме дека треба сѐ повеќе да се отфрла користењето на никотинот и исто така и на цигарите. И проблемот е тоа што сега сѐ повеќе од мала возраст почнува користењето на цигари. И овој проект е со цел за тоа повеќе да се намали и да едноставно да исчезне. Вакви предавања ќе се одржуваат секој ден, ќе има по две предавања и ќе бидат опфатени во различни термини различни ученици. Со вакви предавања ќе се продолжи до крајот на учебната година, со цел да бидат опфатени сите ученици од ово училиште, за потоа да продолжи и во останатите основни и средни училишта.